Добар ден. И овој вторник и ова ново продолжение од Фактор Здравје, знаете и проверено веќе, ќе ви го понудиме како тема и во однос на информациите заедно со првата приватна општа болница во Република Македонија Реметика. И денеска покрај главната тема и гостинката која што ќе ја представам во продолжение, почетокот и на ова ново продолжение од Фактор Здравје, вашата здрава навика, го препуштаме на истражувањата докажа, рубрика во која ќе слушнете кои континенти и земји се најсретни на светот. Според истражувањето на Американското списание National Geographic, кое што беше спроведено во изминатите две години, тие направи обсервација на светската популација во однос на тоа колку луѓето во светот се среќни. Тие тргнале од три основни прашања или критериуми: собствениот живот, социоекономскиот живот и прашањето дали би се преселиле од собствената земја. Според ова истражување и публикувани факти на National Geographic, најинтересно е тоа што како факт или најсретните луѓе живеат во појасот на Средна и Јужна Америка, понатаму Северна Америка, Австралија, Океанија, Азија, Африка и за жал на последно место е континентот Европа. Во однос на државите предничат Гватемала, Перу како најсретни држави или луѓе кои што се најсретни, а Македонија е во групата на земјите Белорусија, Украина, Летонија, Литванија, Хрватска, Бугарија и Србија кои што повеќе се незадоволни отколку задоволни од својот живот. Понатаму не би сакал да ги коментирам овие истражувања и факти од National Geographic. Глобалната мрежа понатаму може да ви понуди повеќе информации, но она што денеска би сакал да го коментирам и да го истакнам е фактот дека Ремедика, првата приватна општа болница во Република Македонија, секојдневно е достапна и ви стои на располагање на 02-2603-100 и 072-443-200. Ремедика.com.мк е страницата на глобалната мрежа и нивната адреса каде што можете лично да ги посетите е булевар 18-та Македонска бригада број 16 во населбата Железара во Скопје. Од тимот на Ремедика денеска во Фактор Здравје ни гостува примариус доктор Марина Поплазарова, специјалист педијатар и воедно раководител на одделот за педијатрија во споменатата Ремедика. Добар ден доктор Поплазарова и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден. Благодарам на поканата. Намерно не ја споменав темата, бидејќи пред да ја споменам ќе споменам или сакам да истакнам дека има лекари специјалисти кои што нормално ја работат својата работа, но има лекари кои што покри работата и тоа како дополнително секогаш ја работата, алудирам на вашата посветеност пред се не само во Ремедика, туку и новите информации кои што ги носите, а денеска ќе зборуваме за стомачните грчеви кај бебињата. Благодарам што сте со нас, а по блокот реклами ве поканувам и вие да се придружите на тимот од Фактор Здравје и да поставите прашање доколку имате интерес. G132 Plus Natural е граничен производ. Тој е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Кој јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шекови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот.
Денеска во Фактор Здравје разговараме за стомачните грчеви кај бебињата со примариус доктор Марина Поплазарова, специјалист педијатар и уште еднаш ќе потсетам, раководител на одделот за педијатрија во првата приватна општа болница во Република Македонија Ремедика. Ве поканувам на 609-1925 и 609-1924 и вие да се јавите доколку имате интерес да поставите прашање. Доктор Поплазарова, она што го знам и со кое што би сакал да почнеме фактот дека 20% од новороденчињата имаат стомачни грчеви или грчеви кои што треба нели да им се обрне внимание и да се третираат. Кога тие почнуваат да се манифестираат како клиничка слика? Значи, пред се говориме за една состојба, не зборуваме за болест. Сигурно. Меѓутоа, нешто што е транзиторно, да. Така е. Транзиторно, меѓутоа кое што е навистина многу драматично. И морам да кажам, тие 20% треба да ги сватиме условно, бидејќи станува збор за деца кои што имаат интензивни грчеви. Меѓутоа, во периодот на адаптација и во периодот на зреење на гастроинтестиналниот тракт, практично секое новородено дете поминува некое повеќе, некое помалку низ тој период кога имаат такви поинтензивни стомачни грчеви или колики, инфантум, како што ги нарекуваме. А во основа на целата оваа појава, која што е прилично така, како што реков, драматична, се случува нешто што е поврзано со стерилноста на гастроинтестиналниот тракт и незрелоста кај новородените деца. Само да се подсетиме дека фетусот практично се храни преку постелката во текот на периодот на интраутериниот живот, со пресекување на папочната врпца, веќе со породувањето и со раѓањето, таа конекција меѓу постелката и меѓу фетусот, односно сега веќе новороденото дете, веќе ја нема, е прекината и почнуваат веќе со една исхрана за која што не секое дете е соодветно спремно преку гастроинтестиналниот тракт, кој што е во основа незрел, колку е детето понезрело и пред време родано исто така, тој проблем станува уште посериозен и поизразен, да кажеме, бидејќи имаат интолеранција кон несување на храна, млеко и така натаму. Меѓутоа, генерално, почнувањето на исхраната преку уста, каде што веќе треба да се вклучат сите незрели ензими, ферменти, перисталтика и така натаму, на самото новородено дете, допринесува да оно има тегоби. Тегобите се манифестираат на тој начин што се имате нарушено варење и имате создавање на поголема количина на гасови. Поменувајќи низ тоа незрело црево, гасот практично го растега цревото, имате интензивна болка и како резултат на тоа имате дете кое што интензивно плаче и е вознемирено. Значи, оваа состојба почнува некаде втората недела и разбирливо зашто е втората недела. Зборуваме кај нормално родените или навремено. Да, кај новородените деца, бидејќи во тој период децата почнуваат да примаат поголема количина на храна. Првата недела се уште е еден период на адаптација. Говорам за првите 5 до 7 дена, каде што детето има помала потреба и помал капацитет на желудникот практично во однос на примањето на храна. Меѓутоа, како количината на храна која е детето, млеко, нели, детето ја прима, има поголема и количина која треба да ја свари, да ја обработи. И сето тоа прави поголема количина на гасови. Како резултат на тоа, коликите, грчевите кај бебињата се потенцирани втората недела. Максимумот е некаде околу шестата недела на животот, меѓутоа грчевите полека поминуваат некаде кон третиот месец. Значи, тоа е еден период кој што не е воопшто краток. Значи, во еден период каде што имате толку многу адаптациони проблеми и на мајката, и на детето, почнувајќи од адаптацијата на доење, па замислете го ова уште еден елемент кој што дополнително се случува. Недоносаните деца малку подоцна имаат грчеви, што е исто така разбирливо, бидејќи кај нив таа исхрана ентерална, значи преку уста, малку побавно се воспоставува, меѓутоа знаат да бидат и подолги, токму заради нивната незрелост. Овде имам за илустрација нешто што многу често мајките не прашуваат која е таа количина на млеко што детето ја прима. Значи, ова би било илустрација, модел на желудник на едно новородено дете кое што е старо само еден ден и практично капацитетот на неговиот желудник, гледате колку е тоа мало. Значи, зборуваме за 5 до 6, да, 5 до 6 милилитра. И тоа е сосема во ред, бидејќи мајка природа тоа така го хармонизирала и го синхронизирала. Првото млеко кое мајката го лачи од своите гради, колострумот, кој што е најбогат со антитела и со заштитни имунолошки фактори, практично детето го исцицува во првите ден-два. После тоа имаме овде еден модел на желудник на детанце кое што е старо 3 дена и кое што собира 25 милилитра млеко.
Значи за 3 дена 4 пати е зголемен. Имено, имено. Да, апсорбциона моќ. Така и уопште се растага желудникот е мускулест орган, значи практично повеќе прима. Седмиот ден еве го моделот 50 мл веќе детето може да прими во овој желудник. Со тоа што треба да се напомене дека мајчиното млеко за 2 часа го напушта желудникот. Значи многу побрзо се вари бидејќи мајчиното млеко биолошки припаѓа нели на категоријата на млека кое што е соодветно креирана и компонирана за детето, за новороденото дете на мајката. Вештачките млека им треба некаде околу 3 часа за да се сварат и да го напуштат желудникот. Затоа децата кои што се на доење бараат поинтензивно да цицаат. Дали тоа значи дека децата што се на адаптирани млека, прекце или формули, потешко го варат од една страна и затоа имаат и повеќе гасови или стомачни грчеви. Тоа сакав и да кажам. Мајчиното млеко по својот состав, значи и на јаглено хидрати, на протеини, на масти, се што содржи внатре, е адаптирано биолошки на врстата, или, од една страна. Од друга страна, содржи готови ензими, ферменти за варење, што олеснува варење и дигестија и на тој начин го прави по-лесно, дигестибилно тоа млеко и се создава помала количина на гасовите гоби. И тие деца на мајчино млеко помалку те гоби имаат од оние деца кои што се на вештачко млеко. Бидејќи вештачкото млеко нема такви компоненти. Значи тоа е адаптирано млеко, исто протеини, јаглено хидрати и масти, меѓутоа со цел да се на некој начин приближи до мајчиното млеко, али немате готови ензими и немате готови ферменти кои што би го олеснила и 3 часа се вари само по себе тоа говори конзистенцијата на столицата исто така поразлична, меѓутоа те гобите кај тие деца знаат да бидат поизразани. И токму заради тоа имаме кај деца кои што се на формула адаптирани млека, прилагодени за намалување на грчевите. Сигурно. Значи, пред се говорам за намалување на количината на лактоза, што ние содржат, бидејќи тој млечен шекер, кога е во поголема количина, не можат децата да го сварат, остануваат поголема количина на несварена лактоза, која што прави гасови и која што ги потенцира овие грчеви кај бебињата. Значи, има тука повеќе механизми зошто тоа се случува. Да, за момент сакам уште еднаш да ги поканам гледачите, ги имате телефонските линии на вашите екрани, а примариус доктор Марина Поплазарова, специјалист педијатар, денешна гостинка во Фактор здравје, како и тимот на Ремедика, секојдневно ви стојат на располагање на 02-2603-100 и 072-443-200. Ремедика покрај својот објект и поликлиника која што се наоѓа во Струмица ви е достапна на булеварот 18-та Македонска бригада број 16 во населбата Железара во Скопје, а исто така е достапна на глобалната мрежа за сите нови информации и закажување термини на www.remedika.com.mk. Рековте дека од една страна оние деца кои што се на вештачка формула или вештачко млеко почесто имаат стомачни грчеви и оние кои што се предвремено родени, но што е со половата припадност? Дали важи уште правилото дека момчињата наспроти девојчињата имаат почесто грчеви? Знам дека секој бебе индивидуално, но што вели вашето искуство во Ремедика? Сакам да кажам дека секој бебе апсолутно индивидуално. Често родителите нели знаат да кажат првото имаше, второто или од моите соседи или според другата. Да, меѓутоа тоа е индивидуално, навистина индивидуално. Значи имате различни искуства со различни деца на истите родители. Да. Значи навистина половата припадност тука не е доминантна. Говориме за една незрелост која што е во основа или на целата оваа ситуација, оваа состојба. Овие симптоми се манифестираат значи со појава на интензивно плачење. Имате деца кои што навистина со часови знаат да плачат бидејќи ги боли стомачето. Тоа е болка. И се јавува некад, се грчат, морам да кажам, да, се грчат, значи доаѓа до грчење на рачињата, ноѓињата, почнува детето да се зацрвенува и сето тоа трае, тој плач и грч се до оној момент додека не се испуштат гасови или столици, на тој начин ќе се практично намалат тегобите. Вообичаено е грчевите да се појавуваат некаде попладнето, значи после 18 часот да траат во текот на целата ноќ. И мајките многу често знаат да кажат во текот на денот немаме никакви проблеми, меѓутоа дојдали пладне навечер веќе имате сосема друго дете. Кое што морам исто така да напоменам, многу често скоро секојдневно доаѓаат родители вознемирени и тоа точно во ноќните часови во болница кај нас во амбуланта кажувајќи дека има дете кој не може да го смират, кој плаче неутешно. А уствари станува збор точно за една ваква состојба. Бидејќи овој, да кажам, овие тегоби кај детето, овие болки, овие гасови што детето ги има, доведуваат до нарушување и на биоритамот на детето. Значи, ритамот за хранење, ритамот за цицање, ритамот за спиење, сето тоа е нарушено.
Мајката исто така е во една емоционална вознемиреност и физички исцрпена, бидејќи тоа трае со часови. Секогаш има нека што ќе каже, може би е гладно детето. Нели, тоа е една од првите диагнози што се јавува вака од околината, детето плаче, сигурно е гладно, што воопшто не е така. Тие деца кои ќе ги мериме, гледате колку интензивно напредуваат, бидејќи сака ке мајката да цица, меѓутоа цица кратко, бидејќи не е гладно. Практично, како цица, тоа уште е една многу важна физиолошка адаптациона појава, морам да кажам, која што треба да напоменам, е така наречен гастроколичен рефлекс. Како детето почнува да цица, така почнува веќе да се празни, да се празна цревата и на детето му олеснува. И на тој начин грчот веќе поминува. И децата сакаат интензивно да цицат, не дека се гладни, бидејќи им треба малце да ги намалат губите со празнањето и плюс мајката се го држи до себе, а на стомачето таа топлина делува благопријатно, практично прави спазмолитички ефект и сето тоа у суштина е една од класичните манифестации на грчевите ке бебињата, кои што се смируваат единствено ке мајката. Сигурно, и тој плач, ако се согласите, сигурно е онака по-интензивен и краток, испрекинат. Не... И интензивен. Да. И се смирува само кога детето кога ќе ја остави мајката на града. И тоа индиректно им дава на, да кажеме, на околината, знаци дека практично детето е гладно. Сака многу често да цица, што не е точно. Детето бара утаха. Бара да биде релаксирано и бара малку да биде и гушнато, затоплено, бидејќи тоа помага, топлината помага. Значи ставаме и термофорчиња, ги држиме во една состојба каде што полесно ќе ги исфрла тие гасови. И уште една работа морам да кажам. Значи многу често мајките се исцрпени и вознемирени во една таква ситуација. Секогаш се советува некој друг од семејството кој што е поопуштен, кој што е поспокоен, да го држи бебето, бидејќи бебето тој спокој исто така може да го воспокои. Сигурно да не биде дополнително вознемирено заради неговиот плач. Така е, утврдено дека повознемирените мајки исто така во таа категорија децата нивни се по исто така вознемирени, имаат многу почесто грчеви. Многу интересен совет, да, и сознание. Да. Многу е комплексно, затоа сето го говорам, треба да им се објасне на родителите дека станува збор за една адаптациона транзиторна појава, меѓутоа е навистина многу драматична, која ќе ги видите родителите колку се избезумени, пошто не можеле 3-4 часа да го смират детето кое неутешно плачало, нели сето тоа воопшто не е едноставно и не е наивно. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот. По блокот реклами ве поканувам да останете со Фактор здравје и денешната тема која што ви ја нудиме, а е на словена стомачни грчеви кај бебињата. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настани. Гекиц значи силен имунитет, Гекиц е здраво детство. Силен имунитет со здраво детство. Гекиц. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. ДНА Анифарм, групација 5. Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас.
Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултации и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитал. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондо за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилијарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи свои желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воќе житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представлям вам липосукцијску исрану, единствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од свој почетни телесни маси за само 2 неделје и то без гладовање. Зато крените одма и учините нешто добро за себе и свој здравље. Погледни, животот е полн можности. Може би еден ден ке те вивне високо во облаците. Понекогаш знае да биде наивен како детска игра, но со многу возбуда. Затоа од секој ден направи ново доживување. Живеј го животот по свое. Триглаво сигурување на живот со штедење. Бидете сигурни, се ке биде во ред. И натаму сте добродојдени на 609-1925 и 609-1924. Доколку имате интерес и сакате да поставите прашање, ние во Фактор Здравје и примариус доктор Марина Поплазарова, специјалист педијатар од Ремедика, ви стоиме на располагање во контекст на темата стомачни грчеви кај бебиња. Оно што ме интересира и зашто сакам да ставиме акцент е кога и каде да се побара помош токму кога бебињата има стомачни грчеви и колку исхраната на мајката, ова ќе го ставам како прашање, има влијание во однос на зачестеноста или поретко јавување на овие грчеви. Да. Значи, како што веќе на почетокот кажавме, ова е сепак индивидуална работа. Имате деца кои што имаат многу почувствителни стомачиња, кои што навистина секојдневно со часови плачат. Имате деца кои што се потолерантни и може тоа да се изменеджерира на некој начин да им се помогне со тоа што ќе им се стави топло и тврдо на стомачето, значи за да олеснато ги испуштаат гасовите и столицата и на тој начин децата се многу покомфорни и родителите се многу поспокојни. Меѓутоа факт е дека имаме голема група на деца на кое што им треба помош. И во такви околности, ние како педиатри препорачуваме, земајќи ја во предвид незрелоста на гастроинтестиналниот тракт кај бебињата во првиот месец, нешто што природно треба на некој начин дигестијата да ја подобри. Имено, кога говориме за овој прв период, кога децата практично го имаат овој гастроколичен рефлекс и цицајки истовремено и имаат и столица. На секое цицање практично мајката ќе ви каже дека столицата е полна. Во такви околности многу внимателно мора да се даваат одредени препарати кои што се базирани на дејството на испуштање на гасовите на столицата и честотата на столицата. Бидејќи се бориме за секој грам во првиот месец, децата сакаме да напредуваат некаде меѓу 20 до 30 грама на ден во однос на тежина. На деца зборувам
кој што се интензивно растат. Да, растат. И така, и се замислите го, ако детето има нонстоп стулица, детето е нонстоп гладно, не може практично да ја постигне таа килажа, и тоа не е во ред. Значи, она што се препорачува да се прави во првиот месец дена, тоа е да им се даде нешто што природно ќе ја олесни дигестијата. Тоа е пред се ензим лактаза, значи предходно го споменав, што го има во мајчиното млеко, ние само ја количината зголемуваме, исто така и на деца кои што се на исхранена формула додаваме одредена количина која што е дозволена и пропишана, ензим кој што помага во варењето на млечниот чекор, односно лактозата, и на тој начин се намалува количината на создавање на гасови, односно со лесно е варењето на тој млечен чекор. Тоа е една работа. Втора работа која што може да помогне, тоа е давањето на пробиотици. Значи, ова е една многу интересна ситуација, бидејќи децата кога се раѓаат, поготово говорам за деца породени со царски рез. Децата што се породени по вагинален пат имаат побрза колонизација со тие корисни сапрофитни бактерии кои што го населуваат и гастроинтестиналниот тракт, цревата на бебињата. Пред се зборуваме за едно млечно-киселински бактерии, бифидобактерии кои што олеснуваат варење и учествуваат исто така и во дел на имунолошкиот систем, градење на самиот организам. Меѓутоа, децата кои што се породени, новородените деца со царски рез, имаат шорткат, значи не поминуваат низ вагиналните патишта и на тој начин имаат друга флора, која што побавно се развива и по количина и по состав, и некаде се смета, правени се испитувања, околу третиот месец овие новородени, породени со царски рез и породени спонтано, нормално, ја достигнуваат својата идентичност во однос на цревната флора, што е навистина многу важно. Таа цревна флора помага во варење, во перисталтика, во дигестија, во имуниот систем, е изморедно важна. И таму каде што децата, особено недоносените, децата што се породени со царски рец, децата кои што примале антибиотици, веќе од третиот, четвртиот ден им додаваме пробиотик во облик на капки, се со цел да ја збогатиме таа цревна флора и да им помогнеме на децата точно од тој аспект. Значи, тоа е природен начин на кој што им помагаме на децата во однос на варењето и директно и индиректно намалување на тегобите што ги имаат со грчевите. Кажавте дека ставањето на стомак или затоплувањето на стомакот на новороденчињата, масажата некогаш и спокојот може да помогнат. Така е, по грбот, значи нежно љулјање. Сите се тие методи кои што помагаат дискомфортот на децата да им го намалите. Прашањето ми беше ако многу често нели детето има столици, тоа значи дека губи на килажата или на килограмите и не е тоа добро, но колку е добро или колку е лошо да се чека додека детето не се испразни, нема столица. Бидејќи овие грчеви нели можат да дадат и тврда столица, па тоа новороденче да нема со денови на почетокот, првиот месец имаат честа столица, тоа не е проблем. Како цревото зрее, столиците се разрачуваат. И бојата нели на изметот? И бојата е различна. Дава, секако. Нели одредена слика. Така е. Што не значи дека секоја столица во текот на денот ке истото дете нема да биде различна. Значи мора да имаме индивидуален пристап. И тоа е сосема во ред, ги мериме почесто тогаш децата доаѓаат почесто на контрола во први 4 до 6 недели, се со цел да видиме како напредуваат и малку да им помогнеме на родителите. Ке се вратиме на овој аспект да го слушнеме јавувањето на линија. Добар ден. Добар ден. Господи, добро дојдовте, ве слушаме. Едно прашање за докторката. Ме интересира нејзиното до сегашно искуство во врска со психофизичкиот развој на децата, на бебињата, значи, оние кои што се природно зачнати и овие што се инвитро. Во смисла, дали се по чувствителни, дали имаат од искуство некои проблеми со поголемо ли внимание или евентуално со дополнителна некоја исхрана или нега. Тоа би ме интересирало. Благодарам за вашето прашање. Не е директно во контекст на темата. Не е директно во може би подиректно за доктор Мери Бошковска е ова прашање. Да, да, се слагам. Но сепак, вие ќе дадете некоја препорака. Има ли значење? Значи, има начинот значење, мегутоа зачнување. Така. Мегутоа, повеќе индиректно него директно. Да. Знаете, паровите кои што одат на вештачко оплодување имаат сериозен проблем, некаков, кој што го решаваат обидувајќи се сето тоа спонтано да се случи, меѓутоа не се случува. Веќе се во одредена возраст,
веќе има некаков бекграунд предходен кој што им се случува, така да таја бременост не е идентична како некоја бременост која што се случува во пораната возраст на парот, нели? И втора работа е обременета со многу повеќе психолошки емоционален стрес кај мајката и кај сопругот. Mm-hmm. Така да, од тој аспект мислам дека повеќе станува збор за нешто што предходело, неголи нешто што се случува на вистина да има суштествена разлика кај дете кое што е на спонтано или да кажеме со асистирана концепција. Практично, зачната, да. Значи, во принцип нема разлика. Не, но... има разлика во обкружувањето и тоа во пристапа. Тоа сакам да кажам, така да. Е. Повеќе е воспитувањето или родителите. Абсолютно. Но абсолютно. По мене поважно е, нели, која ќе се роди тоа бебе, какво влијание ќе има пред се од родителите и околината. Толку така, меѓутоа, замислите, ние имаме денеска една пациентка која што 9 години се обидува да добие дете и конечно денеска се раѓаат близнаци. Супер. Недоносени, може да замислите во каква психолошки и емоционална состојба се наоѓа мајката, таткото и да не речам целата фамилија. Така да начинот и перцепцијата и односот кон тие деца е поразличен него оние што се случиле, да кажеме така едноставно и спонтано. Или од прва. Да, именно. Значи, морате малце големата слика да ја гледате. Да. Или имало некаков проблем, па се тој одстранува и така натаму. Така да, сакам да кажам, тоа е малце обременета ситуација која не е така едноставна. Генерално, значи, не станува збор за некој друг, за некоја друга разлика суштествена кај децата кои што се, нели, од овие две категории на зачнување споменати. Кажавте како стомачните грчеви се решаваат и дека ова е транзиторна состојба која некаде до третиот месец поминува, така само мала паралела или бискокнале една или две години кога веќе тоа бебе е дете, веќе оди во градинг или има веќе свој сознание, зборува, има изграден имунолошки систем, дали во тој период се јавуваат стомачни грчеви и дали природата е идентична како кај новороденчињата, има ли нешто заедничко, гледајќи ја големата слика? Така, гледајќи ја со вашите зборови кажано. Така, така. Значи, ова што го говоревме до сега, генерално беше, се однесуваше на раната возраст, значи периодот на адаптација, на стерилност на гастроинтестиналниот тракт и почетокот на исхраната. Сите овие, да кажам, физиолошки адаптациони механизми кои што се случуваат во првите три месеца, заради кои што у суштина се јавува поголема количина на гасови, болка и појава на грчеви. Многу слична состојба може да се јави подоцна во животот кај децата, поготово ако имаме состојба на ентеровироза. Значи, вирусите цревни исто така доведуваат до оштетување на слузницата на цревото, поготово на ресичките на мукозата, каде што се оштетува првенствено ензимот за варење на лактоза. И овие деца исто така имаат интолеранција на лактоза и многу грчеви и многу гасови. Сега е многу актуелен ротавирусот, секојдневно го имаме и деца многу често имаат пролеви со повраќање кои што не се обраќаат за помош во ординациите. Една сериозна состојба, колку детето е помало, толку е тоа посериозно. Меѓутоа, една од главните причини за течните столици, честите столици, гасови, грчеви и стомачни болки е токму тоа. И оно што сакам како завршеток или како шлагворд или поента, оно што ме испровоцира и вашето сведочење или тестимонијал е дека G-Kids, оно што го препорачуваме како имуностимулатор кај децата, сигурно кај овие повозрастните на 3 годишна возраст може да помогне и може болеснување, да, превенција, да. Да, и превенција, и во превенција, да, точно така. Бидејќи кај вирозите нормално, витаминска терапија, така, имунопотрепување на имунолошкиот систем, да, точно така. Тоа е она што пробиотици исто така давам и таму. Како што давам и ензим лактаза и таму има има практично резон и логика да се дава. И уште само на кратко би сакала да кажам, многу често се користат одредени чаеви кои што имаат етерични масла кои што помагаат, ја помагаат дигестијата и олеснуваат варењето и намалуваат создавање на поголема количина на гасови, како што е ким, како што е нане, анасон, коморача, камилица. Сите тие знаат да бидат благопријатни за стомакот, меѓутоа не се препорачуваат кај децата да се даваат на своја рака. Од една страна, бидејќи тие исто може да направат почести столици, од друга страна, давањето на шиши и цуцла, знаеме дека, да ги подсетиме младите мајки, дека може да биде компетитивен антагонист со дојката и со градата и практично да имате компромитирано доење. И оно што е најважно, да, во сите тие чаеви чинам дека ако се во прашкаста форма или гранули има и шекер, кој има што, и шекер, нели, вие педијатрите, да, не го
препорачувате? Мајките кои што пијат чаеви за доење, исто така билките се многу слични. Тоа се тие билки кои што стимулираат лактација, од една страна, од друга страна ги намалуваат тегобите кај децата, меѓутоа веќе мајката може тоа да го консумира. Да, ви благодарам доктор Поплазарова за сите овие совети, за вашето присуство и тука ви ја честитам новата 2018-та вам лично и на тимот во Ремедика. Благодарам многу и поздрав до сите ваши гледачи. Сигурно. Со и посак, вас... да посакаме една убава и среќна година. Сигурно. Пред се здрави, а сето друго што така индивидуално сакаат, нека им се оствари на сите. Поздрав така уште еднаш до вашите колеги во Ремедика. Со вас го затвораме дружењето со Ремедика за оваа година. Повторно ќе се видиме во следната 2018-та. Така ви благодарам уште еднаш. Примариус доктор Марина Поплазарова, која што е специјалист педијатар и раководител на одделот за педијатрија од Ремедика, беше денешна гостинка во Фактор здравје, а за понатамошен контакт и закажување термин кај неа и нејзините колеги, ве упатувам на 02-2603-100 и 072-443-200. Ви благодарам за интересот и вниманието и поздрав до утре.